Во Гвадалахара, Шпанија, почна Европското првенство за сениори во карате. Во првата борба, Бојана Манева се сретна со носителка на медал од последното Европско првенство, Тита Хаинекен од Финска. Бојана ја забележа првата победа. Ова и е прво учество на Европско првенство. Таа победи со 1:0. Резултатот е уште поголем ако се знае дека се бореше против носителка на медал од последното Европско првенство. Во втората борба, можеби и поради мал замор, противничката од Холандија ја победи со 3:1. За жал, холанѓанката загуби во полуфиналето и така отпадна можноста Бојана да се надева на репасаж. Бојана само поради неискуство ја загуби средбата со холанѓанката. „Јас сум задоволен од нејзините борби“, оцени еден од тренерите, Жарко Арсовски. Следен на борилиштето ќе се појави и нашиот најдобар каратист Емил Павлов. Противник во првото коло ќе му биде претставник од Украина.